Државната изборна комисија на полноќ ги соопшти првичните резултати од прегласувањето на избирачкото место 2011 во Теарце, според кои нема промена во освоените пратенички мандати во шестата изборна единица. Како што информира на пресконференцијата претседателот на ДИК Александар Чичаковски, бројот на пратенички мандати на предвремените парламентарни избори останува непроменет. ВМРО-ДПМНЕ освои 51 пратеник, СДСМ 49, ДУИ 10, БЕСА 5, Алијансата за Албанците 3 и ДПА 2. Чичаковски соопшти дека доколку нема приговори за прегласувањето, сите избрани пратеници до среда, 28 декември, ќе ги добијат уверенијата. Државната изборна комисија ќе ги објави првичните резултати, како и првичната распределба на мандати во изборна единица 6. Демократска унија за интеграција, ДУИ, има освоено 40.547 гласа или освоено шест мандати. Коалиција ВМРО-ДПМНЕ има освоено 26.193 гласа или четири мандати. Социјалдемократски сојуз на Македонија има освоено 25.986 гласа или три мандати. Движење БЕСА има освоено 24.989 гласа или три мандати. Коалиција Алијанса за Албанците има освоено 17.946 гласа или два мандати. И Демократска партија на Албанците, ДПА, има освоено 16.162 гласа или два мандати. Чичаковски истакна дека заедно со уверенијата ќе биде доставен и извештајот за спроведените избори до Собранието на Република Македонија, како и дека прегласувањето поминало мирно и во фер атмосфера. Според податоците на Државната изборна комисија, за коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ гласале 149 граѓани, за СДСМ и коалицијата 245, ДУИ, ДП и Алијансата за Албанците освоиле по еден глас, а ВМРО за Македонија два гласа. Коалиција за промени и правда, БЕСА и ПДП не освоиле ниту еден глас. Синоќешната пресконференција на ДИК започна подоцна, бидејќи според Чичаковски, Општинската изборна комисија морала да состави нов записник 21, во кој се сумираат резултатите од сите избирачки места на ниво на општина. Според член 63 од Уставот на Република Македонија, новоизбраниот состав на Собранието се состанува на конститутивна седница, најдоцна 20 дена по одржаните избори.